Прво сме една од ретките земји која што 20 години нема попис. Нашата држава повеќе не може да си го дозволи луксузот да остане без попис уште неколку години. Пописот ќе се одржи во април 2021 година и не очекувам апсолутно никаков проблем, туку очекувам сите граѓани да се попишат. Председателот на државата Стево Пендаровски по извршените консултации со правни експерти на 25 јануари го потпиша указот за прогласување на законот за попис на населението, домакинствата и становите во Република Северна Македонија. Нашата држава е единствената земја во светот која што речиси 20 години нема спроведено попис. Наместо е обична статистичка операција, секогаш се претвара во политичка операција. Прво сме една од ретките земји која што 20 години нема попис. Драго ми е, можем да констатирам дека прво сите сме за попис и сите сме одговорно поставени дека попис треба да се спроведе. Тоа го зборам и за власта, владеачките партии, опозиционите партии, голем дел од нив го поддржаа законското решение, најголемата опозициона партија не го поддржа. Нашата држава повеќе не може да си го дозволи луксузот да остане без попис уште неколку години. Дотолку повеќе што државите членки на Обединетите нации се обврзани да спроведуваат попишување на население и имотот, а ние сме една од ретките која што немаше попис во претходната декада. Бидејќи кај нас пописот е невозможно да се случи есента 2021 година поради локалните избори и кампањата која што тогаш ќе се случува, апелираме до владата на разум, апелираме до собранието на разум да се грижат за здравјето на граѓаните и да го одложат пописот за пролета 2022 година. Пописот ќе се одржи во април 2021 година и не очекувам апсолутно никаков проблем, туку очекувам сите граѓани да се попишат. На 21 јануари оваа година Собранието на Република Северна Македонија со 62 гласа за и без ниту еден против и воздржан го донесе законот за попис на населението. Пописот треба да се одржи во април оваа година. Да бидеме одговорни и да го спроведеме пописот. Пописот е согласно сите стандарди на Евростат и сите меѓународни стандарди на пописот. Дел од базите кои што се неопходни за оваа статистичка операција се присутни во државата и ги имаме. Дел електронските бази ќе се користат за споредба на теренските проверки кои што ги правиме, за да може да се споредат. Дел не постојат никакви бази, како што напоменав неколку информации, и ќе морат теренски да се спроведат. Секако сето тоа ќе биде согласно сите здравствени протоколи. Мислам дека најмалку што може да направиме за својата земја во поглед на ова прашање е да бидеме одговорни сите. Ниту скратува права, ниту дава нови права. Ниту нешто ќе промени во државата, ниту не знам какви драми може да се случат. Податоците ни требат за развој на државата. Податоците ни требаат за регионалниот развој на државата. Податоците ни требаат за економските политики. Податоците ни требаат за да знаеме колкави се регионите со невработеност и со вработливост. Да знаеме каде има локации за нови индустријски зони, за развој на нови економски политики и отварање на нови работни места. Ни требаат податоците како леп, од секој можен аспект. И сега, ако е во прашање фрустрацијата заради тоа што некој не успеал да направи попис, аве некој ќе успее да направи попис, јас уште сега објавам дека е заеднички успех пописот кој што ќе го спроведеме заедно сите во државата. Без да знаеме колку точно жители има во некој град, село или населено место, што точно работат, какво образование имаат, со каков имот располагаат, што точно им треба, нема да можеме да креираме долгорочни развојни политики и да имаме соодветен слух за потребите на сите граѓани. Тоа е единствениот начин да знаеме каде е потребно ново училиште, каде е потребна нова градинка, каде е потребна нова болница или каде треба да се спојат одредени служби или одредени институции. Nuk e di sa do të dalim, po absolutisht nuk duhet të friksohemi, sepse nuk mundet logjikisht shqiptarët të jenë më pak se 25% sa kanë qenë në vitin 2002. ВМРО ДПМН и покрај ваквите институционални пречки, тя започне иницијативата на собирање на потписи од сите граѓани
една надпартиска иницијатива каде што ќе може да се потпише секој оној граѓанин кој што се залага за фер, европски и веродостоен попис во Македонија. Не може ни едно прашање да помине, а да не се исполитизира. Пописот е многу стратешки важна точка во креирањето на атмосферата во земјата, во општеството, во јавноста, од националистичките или би рекол ултранационалистичките и воедно и антизападните структури во политиката. Пописот може многу лесно да се претвори во оружје, во онаа битка во која се дискредитира политичкиот противник кој има прогресивна проевропска или проевроатлантска концепција, односно однесување во политиката. И имаме одлична алатка во рацете на тие структури кои би сакале преку пописот да прикажат една поинаква ситуација или пак ситуацијата која е на теренот врз основа на прибрана, нели, формирана слика, врз основа на експертски, на стручни, на тотално неполитички процеси и постапки, да ја прикажат како алатка во која и распоред на сили, под наводници сили, во земјата кои им одговараат на нивните националистички концепти. Имаме една ситуација во која национализмот, односно меѓуетничките односи, стануваат главна тема буквално во сите области. Дури и во една статистичка операција каква што е пописот. Од Државниот завод за статистика уверуваа дека оваа статистичка операција нема да биде политичка операција. Од овој попис најголема корист ќе имаат граѓаните. Инсистиравте на тоа дека Државниот завод за статистика ова операција инсистира да биде статистичка, а не било како поинаква. И на тоа остануваме до крај, до последниот момент. Свесни и бевме и сме и ќе бидеме и понатаму дека ќе има политички притисоци, но до нас е дали ќе успееме да одолееме или не. Цврсто сме решени да истраеме до крај и да оваа операција навистина биде само статистичка, а користа од неа ја имаат сите граѓани по државата. Знаете, во крајна линија може и да не ја постигнат својата цел. Меѓутоа, доволно ќе биде да внесат сомнеж во оваа операција, доволно ќе биде да внесат сомнеж и во оваа институција која очигледно работи во чекор со врвните методологии и очигледно и технологии. Меѓутоа, она атмосфера, создавање на атмосфера во која граѓанките и граѓаните имаат се помалку доверба во институциите, без оглед на тоа дали тие заслужуваат или не заслужуваат, едноставно креирање на атмосфера на теорија на заговор е доволно добар резултат за нив, затоа што ќе се вклопи во мозаикот на целокупната стратегија, политичка стратегија, во која се разнишува врската меѓу граѓаните и институциите и во која профитот секако дека го излекуваат малкумина во тие политички структури. Кои се категории на население за кои ќе се обезбедат податоци од пописот? Тука се три главни категории население: вкупно резидентно население, вкупно нерезидентно население и вкупно попишано население, како сублимат на овие две претходно кажани категории. Она што во јавноста најповеќе се дискутираше досега, а еве сега е прецизирано со методологијата, се кој се го сочинува вкупното резидентно население. И тука влегуваат лицата државјани со место на вообичаено живење во Република Северна Македонија, без оглед дали во моментот на пописот се наоѓаат во местото на живење или во друго место во Република Северна Македонија, лицата странци кои престојуваат во Република Северна Македонија подолго од 12 месеци со одобрение за постојан или привремен престој,
лицата што имаат место на живење во Република Северна Македонија се нејзини државјани, а во времето на пописот престојуваат во странство помалку од 12 месеци, поради работа или друга причина, како и членовите на нивните домаќинства кои престојуваат со нив, лицата што имаат место на вообичаено живење во Република Северна Македонија, а кои во времето на пописот се на работа во дипломатско-консуларните представништва на Република Северна Македонија во странство. Председателот на државата Стево Пендаровски по извршените консултации со правни експерти на 25 јануари го потпиша указот за прогласување на Законот за попис на населението, домаќинствата и становите во Република Северна Македонија. Прво сме една од ретките земји која што 20 години нема попис. Нашата држава повеќе не може да си го дозволи луксузот да остане без попис уште неколку години. Пописот ќе се одржи во април 2021 година и не очекувам апсолутно никаков проблем, туку очекувам сите граѓани да се попишат.